Претседателот на СДСМ, доктор Венко Филипче, на денешниот прес излезе со обвинение за наводно пронајдени колиморфни бактерии во водата во Лешок, Тетовско. ВМРО-ДПМНЕ реплицираа. Филипче го остави здравството во тотален колапс. Тој има најмалку кредибилитет да зборува на таа тема. Примерок од чешма, од болницата у Лешок, кај што се лечат луѓе. 51 колиформни бактерии на 100 милилитри вода. И пишува дека не содејствува на квалитетот на вода кој што е потребен за пиење. Па добро, знаат ли овие луѓе што прават? Како е ова менаџирање на институции? Што е целта? Што е целта? Венко Филипче е последниот што има кредибилитет да зборува за состојбите во здравството. Социјалдемократскиот сојуз нема право да зборува за здравството. СДС за нивните 7 години власт направи скандали кои граѓаните ги плаќаа со своите животи. Граѓаните добро паметат во каква состојба го остави здравствениот систем по неговиот мандат, со наталожени проблеми, недостиг на кадар, долги листи на чекање и нарушена доверба во институциите. Венко Филипче, како министер за здравство, направи тотален колапс на здравствениот систем. Токму во периодот кога Филипче беше министер, голем број здравствени работници го напуштија јавното здравство, а системските проблеми останаа нерешени. Стои во реакцијата на ВМРО-ДПМНЕ.